Бизнисите тонат, а власта најавува нов петти пакет на мерки. Досегашните четири, според стопанствениците, не дале ефект за помош на фирмите, зашто клуч на врата ставиле на 4000 компании, а повеќе од 40.000 граѓани останаа на улица. Според бизнисмените, мерките мора да бидат насочени кон малите и средни компании, зашто тие ги има најмногу во Македонија. За спас на бизнисите, од Стопанската комора на Северозападна Македонија до владата испорачаа повеќе барања. Велат ликвидноста на компаниите да биде во фокусот на петтиот пакет антикризни мерки. Да се отворат делумно затворените сектори, туризам и хорека, и донесување на протоколите во согласност со здравствените препораки на Светската здравствена организација. Ставот на коморите е дека државната помош за исплата на плати треба да им се префрлат директно на сметките на вработените за да нема злоупотреби, а владата мора да најде начин да обезбеди пари за мерката и за овој месец. Коморите апелираат и час поскоро да се донесат протоколите за работа во туризмот како еден од најпогодените сектори. Започнување на процесот на вакцинација против COVID-19 со цел отварање на економијата да се случи што е можно побрзо и да бидеме во чекор со земјите од регионот и светот. Реализирање на капиталните расходи во стапка од минимум 85%. Исто така, за да се стимулира економската активност, потребно е реализирање на капиталните расходи во стапка од минимум 85%, како и основање на посебен фонд за компаниите од најпогодените сектори.